Очигледно сте прочитале, не сте дочитале. За прв пат во 2020 година, после 10, 15 години, останаа неоткупени количини на тутун. 1 милион килограми. Е, затоа е нашиот предлог, додека не се откупи и последното ливче на тутун од домашно производство, да не се увезува тутун. Но милион килограми останаа неоткупени од домашните тутунопроизводители, а камионите на Љупчо Николовски и брат му и кумашинот си поминуваа на Крива Паланка и си внесуваа шверцуван тутун. И за тоа си добиваа субвенции. Е, за тоа ние зборуваме и за тоа не можеме да се разбереме, почитуван Велковски, бидејќи вие оправдувате тоа што за прв пат не останал неоткупен тутун, вие ми кажувате овдека имало и тогаш.